Добро вечер во Топ Тима. Вечерва разговараме со председателот на државата Стиво Пендаровски. Добро вечер, председател. Добро вечер. Ке почнеме веднаш, без многу уводи. Вчера Македонија повторно ни доби датум за преговори и Бугарија го потврди цврсто своето вето. Од друга страна, сигнали од новиот премиер Кирил Петков дека е можно да се тргне ветото, но со преговори кои би траеле 6 месеци во работни групи. Добро вечер. Јас го коментирав тоа пред некој ден, бидејќи тоа е негова стара изјава, околу временскиот рок зборувам, но и околу пристапот. Кај него има две компоненти. Едно е временскиот рок, што гледам многу ми не изненади. Тоа ја право да ви кажам, не очекував дека ако се денески избрани, дека утре може да кажат да или не, се едно. Бидејќи уште прописно ги нема за земено ни канцелариите во кои ќе бидат. Тоа е, знаете, практично комплетно нова влада, дури 90% од луѓето никогаш претходно не било на било каква позиција. Значи, околу рокот. Меѓутоа, околу содржината, јас тоа го поздравив и вчера на оваа пресконференција ме прашаа во Приштина. Да, рековте дека се прифатливо. Се согласувам со пристапот. Согласувам со пристапот. Затоа што првата реченица која новиот бугарски премиер ја кажа уште која беа познати изборните резултати, таа истата вечер рече не смееме да разговараме со Република Северна Македонија само низ тој така наречен историски канал. Има толку многу работи. И заговара формирање на работни групи. Јас мислам дека тоа е одличен пристап. Ја би сакал денеска да добиеме зелено светло, меѓутоа ако веќе доаѓа човек кој вели нема да зборуваме само за етничката припадност на цар Самојл или на Госе Делчев. Туку ќе зборуваме за многу работи кои ги тангираат нашите граѓани. Енергија, инфраструктура, образование, здравство, пандемија имам и така натаму, инвестиции. Тоа е според мене далеку помодерен пристап од тоа што го гледавме до неодамна со претходната влада, особено со 2-3 перјаници истурени во таа влада, ги знаеме да не ги споменувам и ако паметите вчера или завчера имаше еден од таа групација која немаше да го помени изборниот праг, повторно од Брисел, од Страсбург, ни продава некаков спакуван во ново руво, фашизам, во суштина во која вели Македонија и Бугарија, Бугарија и Македонија и така натаму. Ова е еден сосема поинаков тон. И јас не велам, и Петков не вели, дека тие нема да ги штитат бугарските национални интереси. Тоа го вели во неколку наврати. Меѓутоа, дајте да разговараме на повеќе полиња, ние сме подготвени за било што во тој сегмент, и да разговараме за реалните критериуми според кои се почнуваат преговори и се влегува во Европската Унија. Историската комисија е важна да затвориме или дополниме некои петна во историјата кои не е спорно постојат, бидејќи долги години и кај нив и кај нас имавме така наречена комунистичка историографија во која некои работи беа еднодимензионално представени, меѓутоа се разбира дека не можеме да зборуваме за историја и само за историја и низ успехот на таа така наречена историска комисија да вреднуваме дали некој заслужува да влезе во Европската Унија. Така што тој пристап го поздравувам и очекувам се разбира што е можно поскоро, дали овој месец, дали другиот месец да навлеземе во практична конкретна реализација на тој негов план, кој јас мислам дека и новиот мандатар за некоја недела од сега нема да има против. Зошто рокот од 6 месеци е проблем? Тоа ќе треба него да го прашате. На вистина не знам. Не, вие рековте рокот. Јас реков дека рокот од 6 месеци е предолг според мене, бидејќи знаете што, во овие разговори, преговори што ги имаме со Бугарија од 2017, од кога е потпишан билатералниот договор до денес, а особено последнава година, година и пол. И не само во историската комисија, и надвор од тоа, имавме само две сесии заеднички на двете влади во кои се правеше евалуација на постигнатото од тој договор. Значи, ние разговаравме за многу прашања. Многу работи се кажени. Повторно велам надвор од ова, што е историско толкување. И мислам дека практично нема некој големо изненадување. За кое прашање би можело да има изненадување? За коридорот 8? За што би имало изненадување? За енергетско поврзување? Не гледам буквално ништо за, ако сакате, и за евентуално расчистување на некои историски контроверзи во нашите и нивните учебници, нема проблем. Проблемот беше во тоа што Бугарија го наметна пристапот. Само ако историчарите од нивна страна во комисијата кажат бива, тогаш ние можеме да почнеме преговори. Затоа поддржам. Инаку мислам навистина дека може би не за 10-15 дена, меѓутоа за неколку недели можат секако да се расчистат тие контроверзи. Можат и да продолжат тие работни групи и понатаму да работат од кога ќе почнеме да преговараме. Не е греда. И тоа не мислам навистина по не знам кој пат го повторувам тоа дека
луѓе, меѓу кои сум и јас, кои добиле доверба на избори во 2019 или 2018, или овие сега во Бугарија во 2021 добиваат доверба да водат држава, дека треба да се исцрпуваме со тоа што било 901, 903 и така натаму. Да, но ако имаме во предвид дека Кирил Петков, практично негов политички ментор е Радев, и освен работните групи, тој во интервјуто на во Financial Times, каде што го најави овој 6-месечен рок, вели дека може би треба да се избриеше од учебниците бугарски фашисти. Што значи дека не отстапува многу од овие позиции на Бугарија? Немаме или имаме нов пристап? Немаме. Објективно, ние не ги знаеме сите позиции во однос на прилично комплексен спор меѓу нас и Бугарија. Не ги знаеме неговите позиции, освен, велам, рокот и модалитетите, како би работеле. По повеќе работни групи, што се вели еден тип на функционална поделеност. Да, разговараме по различни прашања, по различни теми. Не знаеме што точно мисли за дел од овие прашања, вклучително и прашањето на спомениците. Меѓутоа, тоа е работа на бугарската страна. Че вие знаете дека и да сакаме ни од тука, не можеме да наметнеме како бугарската, новата бугарска влада и новото бугарско собрание, какви ставови ќе заземат во однос на многу од прашањата кои беа загатнати од нивната декларација која усвоија пред две години во тогашното собрание. Јас и не мислам дека е возможно, ако се реша додат на некоја нова или иновирана декларација, дека тоа баш исто ќе биде како пред две години. Сепак имаат поинаква политичка композиција и да почекаме да видиме. Реков, луѓето кои се сега на водечки позиции во бугарската влада не биле претходно на ниту една политичка позиција и не можеме да влечеме са кој е нивниот историјат, да знаеме, аха, тогаш така и така се изборува. Ова што беше номинација, човекот кој беше номинација за министер за надворешни, па го повлекува поред некакви контроверзи врзани со неговата биографија, тој имаше неколку настапи во Совет на Европа и на други места и за него можеме да цениме. Например, господјата која е сега министер за надворешни работи. Ние се обидовме да најдеме кој е незиниот став во врска со ова, македонско-бугарскиот комплекс на прашање и на проблеми, не можеме да најдеме. Освен пар фрази кои ги кажува од кога е инаугурирана за министер. Да, значи допрва треба да чекаме, имајќи и предвид дека дали воопшто можеме да очекуваме некакво поместување на позициите, ако знаеме дека Бугарија доставила и своји услови на преговарачката рамка во Брисел. Исто така дека таму вели, дури да се устои преговарачката рамка, не значи дека ќе почнат преговорите на Македонија. Значи, зборувате за од друга страна, да. Зборувате за последната изјава која е приклучена на нивната позиција предходна. Да, да, еве и на самитот денес. Да, инаку, текстот на таа изјава не се разликува, за жал, по ништо, од изјавите кои ги гледаме, кои ги приложуваат, кои ги атачираат на главните документи во Брисел, која се разговара на, помеѓу членките на Европската Унија, во изминативе години и пол до две, зашто е апсолутно истата реторика. И сега се вратам година, година и пол порано. Уште минатата година, кога бугарите за прв пат најавија, прв пат, предвремени парламентарни избори дека ќе држат во април, мојот прв апел беше и мојата дискусија на тој така наречен некаков државен врв кој ги правиме координациите пред секоја сесија на Европскиот совет или средба со бугарските соговорници, беше да не се надеваме на брзо решение, тргнувајќи од фактот дека ако декларацијата е гласана во парламентот 250 луѓе со над 200 гласа, еден дел не се ни присутни на таа седница. Значи практично нема ниту еден дисонантен глас. Тоа значи сите и тогашна власт и тогашна опозиција, некои од нив се сега и во власта, значи тоа е не да немаме луѓе. Се работи за историски и политички континуитет. И реков да одиме чекор по чекор без брзање. И сега го велам истото. Значи чекаме 17 години без малку во статус на земја кандидат за членство. Ја не велам да чекам уште година, две, пет, непотребно. Меѓутоа, ако од таа страна имате изјава како ова што ја спомнуваме сега, последнава атачирана, која практично не е променета, не знам, од комунистички времења, од 90-тите нани не е променета во однос на тоа како Софија официјално гледа на македонското прашање, да ние не можеме со глава ни зид да одиме. Значи, не затоа што имаме само парламентарна декларација, е така наречи наши црвени линии која поддржаа сите. Зашто здравиот разум, и да не сте политичар, обичен граѓанин, ви сугерира дека не можете да разговарате за небулозни работи. Значи, кој што бил пред 150 години и сега вие ќе треба, ако ми признаете и подпишете и учебниците така и така, како што ви велам јас, можете дури тогаш да влезете во Европската Унија. Тоа е. Не само што пред никого не бил поставен таков услов,
туку тоа не е, нема никаков контакт со сетот на критериуми според кои сите предходни кандидати влегле во членство. Да, не гледаме ниту од Европската унија некаков обид да помогне во целата Европската ситуација. Унија, да не бидеме критични, помагаат. Помагаат, меѓутоа го прават тоа за сцена, а знаете. Па ги видовме по заклучоците вчера, каде што не ни стави. Добро, меѓутоа, дискусијата внатре не е унисона. Дискусијата добро, внатре ние го гледаме резултатот. Да, да. Како граѓани кои сигурно не ни се допаѓа, да закружиме тука околу Бугарија, сигурно ги знаете одговорите на барањата 5+1 кои не беа објавени. Министерот за надворешни работи Бујар Османи во петокот тука објави дека се испратени во Бугарија, нема одговор од новата бугарска влада, таму тоа е петте услови плюс тоа едниот околу бугарското малцинство во Македонија. Мислам дека македонската јавност знае кои се 5+1 условите и знае дека од тука се испратени наши предлози, наше видување за тие 5+1 точки. На повратно од Софија, ако слушав такви спекулации, немаме добиено ништо. Повратно. Иако имаше спекулации и од високи функционери дека нешто е добиено. Не, мислам јас дека немам, министерот рече значи, не. Како институција се зборувам, ништо добиено ни вербално ни писмено дека е добиен некаков одговор. Де факто, практично одговорот го добивме денес и вчера со ветото, најновото вето на Бугарија. Значи, јасно е дека тие не ги бендисуваат оние одговори кои ние ги пративме за тие неколку точки. Меѓутоа се разбира, станува збор за црвени линии од кои не може никој да отстапи, така што и во февруари, и во март, кога год да бидат поставени тие 5-6 точки на маса, нашиот одговор, нашите формулации ќе бидат идентични. Во понеделник грчкиот премиер Мицотакис оди во Софија и е најавено дека тема на неговите разговори ќе биде интеграцијата во Западен Балкан. Практично ќе разговара за проблемот што ние го имаме со Бугарија. Да. Јас како тоа го коментирате? Зошто тоа да биде? Многу едноставно, бидејќи знам. Јас кога бев во прва официјална посета на грчката председателка, имав средба и со господин Мицотакис и од него во тој разговор добив јасно едно јасно декларирање на нивната позиција. Дека тие, бидејќи Преспа е тука, Преспа е најголем дел имплементирана. И вели, ние сега, од кога е Преспа веќе во еден значаен дел, која е таа имплементација заодена, ние вели сакаме да бидеме главниот адвокат, да бидеме највокални, да бидеме најгласни за интеграција на целиот регион во Европската унија, бидејќи ни е битно целиот Западен Балкан да влезе во Европската унија. Така што тоа се очекуваше и мислам дека и во изминатиот период, тоа беше септември и октомври, значи изминатиот 2-3 месеци Мицотакис разговараше со неколку битни европски политичари на таа тема. Неговите релации се особено познати со францускиот председател. А Макрон исто така се заложи за интеграција на Балканот пред да го преземе председателството, но со предупредување дека таму тензиите се го... Вие како новинар кој децени следи надворешна политика сте го забележале тоа. Јас мислам дека станува збор за истиот канал на комуникација кој му сугерира на председателот Макрон, кој досега не само во нашиот регион беше прецепиран како човек кој не е премногу заинтересиран да помогне да се придвижиме сите ние држави од Западниот Балкан кон Европската унија. И ако ја забележувате, читате внимателно неговата реторика која најава кои ќе бидат приоритетите на француското председателство, одстапува од она што е вообичаена дипломатска суопарна бюрократска реторика, туку е лезен со многу повеќе емоции и со неколку тези кои претходно не сме ги слушале. Например, зборува за Балкан, Западниот Балкан како стратешки интерес и на Франција. Еве тука мораме да направиме нешто за да не дозволиме враќање на процесите назад. Што да, дека историјата се повторува да, на тоа Балканот тоа и тоа од еден француски председател не сме го чуле, се додиме на назад, веројатно, од раните 90-ти, од, не знам, живи подосна. Да, станува практично пак Грција и Франција, две земји кои ставија вето, уште пред Бугарија. Да, Франција на... за методологијата, тогаш на бараше одложување, да. Така да ќе бидат интересни тие разговори. Како, значи, некоја алтернатива, да речеме, или не, се појавува други иницијативи околу Балканот и регионалната соработка. Една од нив е Open Balkan или Отворен Балкан. Денеска премиерот Заев навистина остро реагираше на вашата вчерашна изјава во Косово, дека оваа иницијатива е фалична затоа што во неа се само три држави. Тој денеска реагира дека е неразбирливо, дека ова ваша негативна реакција доаѓа значи од првиот човек на државата кој треба да ги штити интересите, а читам неговата изјава, вели во Северна Македонија председателот на државата нема никакви ингеренции во леснување на
carinski процедури, воведување one-stop shop, брз проток на граници, работни дозволи, дипломи, дури вели ке се предомислите, бидејќи тоа и порано сте го направила. Тоа е последниот дел, е индикативен, дека, веројатно, се е зафатен со примопредавање на кормилото во партијата за некој ден или недела во владата. Предпоставам дека не ги следи целосно политичките изјави, интервјуа и ставови до крај, ќе нема време, има сосема друг сет на интереси, сега се разбира понатаму, што му посакувам успех се разбира. И инаку тоа еден до два пасоси, особено последниот што го читате, не е типичен за Зоран Заев. Затоа се сомнам дека можеби некој од неговите познати пиар стратези и советници му сугерирале таква небулоза да напише во соопштението дека е зачудувачки да ја претсатлал од работи против интересите на граѓаните. Чи да ја слушал изјавата во Приштина, таа трае 2 минути и 30 секунди на таа тема, ќе знае дека јас реков неколку работи, може да ги повторам, и тие работи му ги кажа во 2019-та на лидерската средба која на крајот на годината ја организиравме, од која тој поднесе оставка заради француското одлого влекување според заради новата методологија, и рече јас сум изневерен од Европа, одиме на нови избори и беа собрани кај мене сите лидери за да утврдиме нов датум за избори. Првата точка на тоа, на таа седница, тоа беше втора за изборите, беше реафирмација нашите заложби за европски интеграција, бидејќи во тој период, ако паметите, имаше од високи функционери во Брисел и нему и мене, ни рекоа дека може би Европа, ова, денеска се крие зад методологијата, утре ќе се крие зад некој друг билатерален спор, може би ви подготвува алтернатива. Место полноправно членство, нешто друго. Дали регионална иницијатива, дали европска економска зона и така натака. Внимавајте тоа да не се случи. Тоа може да биде само комплементарно, ако го имате, не може да биде компензација за членство во ЕУ. И можеме да ви кажам дека саат и пол до 2 саата разговаравме на таа лидерска средба, во која Зоран Заев беше току-што дојден од новосадската прва средба, која беше инаугурирана таа иницијатива, тогаш популарно наречена Мини Шенген, објаснуваше дека идејата на Мини Шенген е само 4 европски слободи за полесно преминување на границите да се пренесат и на Балканот, и зборуваше само за економија и трговија. Кои беа загриженостите кои јас тогаш му ги кажав, со кои тој се согласи дека ако се на маса, таа иницијатива нема да вреди 5 пари. Прво. И тоа го слушам и во на многу места во Западниот Балкан. Значи тогаш му реков, ако иницијативата замислена као компензација на полноправно членство, никој нема да биде за таа иницијатива. Ја прв. Ако таа иницијатива има и такви забелешки, е замислена како идеја за некаква реставрација на некаква Југославија, многумина во регионот кој има лошо искуство, особено последните години од таа творба, ќе бидат против, ќе бидам јас. Ако таа иницијатива се бави со политичките компоненти на нашата соработка, а не со економија и со трговија, многумина ќе бидат против, меѓу кои јас. Тој не убедуваше сите и не убеди дека до тој момент основачките документи на таа иницијатива, а јас ви кажам и до ден денешен, не зборуваат за нова Југославија, не зборуваат за алтернатива на членство во Европската унија, туку зборуваат само за полесно преминување на границите, односно за олеснување на граничните процедури. Што се промени во меѓувреме да дојдете во ваква конфронтација? Значи јас го кажам тоа истото. Е сега, косовските медиуми кои не сакаат, државата нив не сака да биде дел од отворен Балкан, си имаат сет на свои причини, го представуваат тоа во своите наслови како председател Пендаровски е против отворен Балкан. Нашите медиуми овдека, гледам дека и господин Заев ги следи насловите во вестниците, во медиумите, во порталите, велат не знам зошто го промени ставот. Значи да кажам уште еднаш, како што кажав на лидерска средба пред 2 години и 1 месец. Јас сум за отворен Балкан. Јас сум за таа иницијатива. Имам едно десетина изјави кои да, јас сум за тоа. Ако остане во овие рамки. Второ, до овој момент отворен Балкан според моје убедување е останат во овие рамки. Не се бави само со политика, не се бави со реинкарнирање некакви творби кои порано не се покажаа како најефикасни за нас. И уште една работа, тоа го инсистираат најголемите европски држави. Отворен Балкан може да преживее и да добие и европска поддршка само и само ако биде дел од Берлинскиот процес. Не ако биде спротивен на Берлинскиот процес. Берлинскиот процес постои 7 години, има институции, има ресурси, низ регионот и пошироко. Берлинскиот процес е прилично ефикасен до овој момент и ако вие сакате да направите иницијатива која ќе биде замена за Берлинскиот процес, тогаш Германија, Франција, најголемите држави на западот на Европа нема тоа да го поддржат. До овој момент, и тоа да го кажам, да им нацртам на оние кои не разбираат или читаат само наслови, до овој момент
otvoren Balkan ne odi kontra Berlinski proces. Iako ima neki šumovi u nekoj bitni evropski glavni gradovi protiv ova regionalna inicijativa, no do ovaj moment otvoren Balkan nego potkopuva Berlinski proces. Znači, do ovaj moment sve je to, a to. Javila, ako ova po NATO-mu stane, poinako od ova što je svega... Sipak imate rezervi da kak ima i politička konotacija. Javila, ta rezerva je državi po NATO-mu. I što je strukturna, nesporna slabost na otvoren Balkan, od 6 državi samo 3 se vnatre. Od ono što go znam, ne samo na Kosovo, i Bosna, Hercegovina i Crna Gora nema namera da vleguvat. Ja možem da sporam s onim stav. No, ja ne mislim da bi sakal da gi vidam sitenih 6 vnatre. No ako gi nema, zamislite, nije pravime da rečem, eve, tekovna tema da vi kažem, razgovarame za ulesnovanje na carinski proceduri ili razgovarame za, ne znam, one stop shop ili razgovarame za digitalizacija. Vo Skopje. I treba da gi pokanime svega ovije členki što se, Srbija, Albanija, Severna Makedonija, Vo Skopje. Nego kanime Kosovo. Ili kako možete da pravite regionalna inicijativa so full kapacitet ako Bosna i Hercegovina ne je vnatre. Pivotalna, bitna, stožarna država vo središte to na Balkanu praktično. Тоа се тие моји задршки. Велам, до овој момент, отворениот Балкан не ги има преминато границите што неговите критичари му ги спочитуваат и ден денески и порано. Ја мислам дека таа е иницијатива која е комплементарна на една серија други регионални иницијативи и ако остане така, ќе има мојата подршка. Значи, до овој момент, тие одат по патеката која Заев ми ја објасни 2019-та и другите основачи на таа иницијатива што ја заговараа. Меѓутоа, ако сакате да направите медиска вест, ќе направите. А му посакавте среќа на господинот Заев од заминувањето од лидерската функција наскоро и од премиерската. Со господинот Заев, не мислите за ова последново за Не, споминавте зборувајќи за иницијативата и неговата денешна реакција, споминавте му посакувам среќа. Да, да, затоа што е најавено дека наредната недела ќе замени и од владата. Јас, инаку, за ваша информација, да ви дам еден детаљ, јас на 22. Имам годишно обраќање, имам намера да во собранието, имам намера, тој ќе биде се уште премиер, имам намера да се реферирам... Има најави дека потоа ќе... Да, имам намера да се реферирам на целиот овој период во кој значајни години, значајни проекти сме работеле заедно, ние сме пријатели и понатаму, се разбира, како вели тој, тоа е демократија, секој може да размисла како сака, не. Меѓутоа, не по повод публикувањето од партијата, по повод неговата оставка, кога реши дефинитивно, јас и се видов со него во два наврати, и тој ми ги кажа и плановите за воиднина, и зашто ова го прави, и што го прави публикувањето комплетно од политиката, значи тоа беше долг разговор, сам дека ги разбрав неговите мотиви, а кога ќе биде и официјално, се разбира, ќе имаме посебно кафе пијање. Избра двете најголеми партии нови лидери, СДСМ, Димитар Ковачевски, Христијан Мисковски повторно ќе ја води ВМРО ДПМН. Дали нив им се јавивте и им честитавте? Како председател на сите граѓани би бил ја, ако не им се јавам и не им се честитам, им пратив порака и на едниот и на другиот, значи на господинот Димитар Ковачевски, вечерта кога беше објавен резултатот, и му го честитав изборот, а на господинот Христијан Мисковски исто така доцна попладнето кога би објавени нивните резултати, му го честитав реизборот на функцијата председател на ВМРО ДПМН. Добив прилично пристојни одговори од двајцата. Дали тоа значи дека може да очекувате нова годишно обраќање да присуствуваат и пратениците на опозицијата? Не можам да знам, тоа е политичка одлука на пратеничките групи, не можам да знам. Знам дека, и тоа секој пат го повторувам, го истакнувам и го... И чест ми е што испадна така. Прв пат во 2019-та, една опозиционна партија, значи во целокупната наша историја од 30 години, една опозиционна партија во тој момент ВМРО ДПМН ги призна изборните резултати и присуствуваше на инаугурацијата и на давањето заклетва во парламентот. Тоа е чин, и понатаму се разбира и на првото годишно обраќање, тоа е чин, тоа се чинови какви недостасуваа, да имаме уште по-зрела демократија, да се почитуваме меѓу себе, независно кој е на власт, кој е во опозиција. И да се почитуваат институциите, како институцијата, председател. Абсолютно. А веројатно тоа е она што замерувавме обично. И СДСМ го правеше и ВМРО го правеше и го прави. Значи, останува да видиме како ќе се однесуваат. Како гледате вие на овие внатрепартиски случувања? Дали гласањето за нов лидер во СДСМ и како беше спроведено, значи демократизација на партијата, дали носењето на една политичка доктрина во ВМРО ДПМН во истиот тој правец, иако истиот лидер е избран, кој пак постигна значајна победа на локалните избори. Гледате ли вие промени?
Znate, nesporno je. Ili je to samo maska za građanice? Nesporno je da kad su vlezot na ta kategorija narečeni direktni izbori za partijski predstavitelj, je napravio Nišekor. Napravio Nišekor. Nesporno je da je napravio Nišekor. I prvi od pas su Zajf i vtori od pas su Kovačevski. Ja možem samo da plediram, da apeliram i ostanite politički subjekti da birat na takav način, su direktni izbori. И тоа е еден секако еден од чекорите со кои можеме да ги демократизираме тие основни субјекти, основни единици на политичкиот систем, тоа се политичките партии, надвородови, што е државни институции. Знаете, ние имаме па едно 25 години тука во нашава земја присуство на најголемите странски фондации кои работат со едни или други партии зависно од идеолошката боја нивна и се обидуваат да придонесат за она што тие го сметаат битен исчекор во секој демократски процес, демократизација внатре во самите партии. Ова е неспорно во таа насока. Неспорно во таа насока. Ве прашувам оти демократизацијата во партиите, значи демократизација на целото општество. Тоа е присликувањето, тука бараме ние. Знаете, мораме да признаеме и во тој дел, значи ова е добар чекор во вистинска насока. И тоа е недоволен, бидејќи треба да го прифатат сите и треба тоа да заоди како политичка пракса. Инаку морам да ви кажам дека сите странски експертизи и проценки анализи што сум ги читал на таа тема кажуваа дека ние во демократизацијата, да, на тој внатрешно партиски живот, не сме отидени многу далеку. Не сме отидени многу далеку. Може би во таа насока да сугерирам да приповторам една работа која ја кажував и пред година и пред две и порано, дека во таа насока би било добро да имаме макар полуотворени изборни листи. Значи партијата сега е парламентарни избори, предлага свој 20 кандидати, како што мисли партискиот врв или таа партија, независно од нивните процедури внатре, и немаш друг избор ти као граѓанин и да си долгогодишен гласач на таа партија, тие 20 ти ги дава во твојата изборна единица. Сосема поинаку било и со тој распоред. Сосема поинаку би било ако ти можеш као гласач да заокружиш, па или да додадеш некој име на тие листи, али минимум да заокружиш некој по твоје. Значи вистински исчекор би било ако вистински исчекор. Јас ги слушам овие се обновени разговори, порано ги водевме во рамки на Жан Моне диалогот. Меѓу партиите за тоа да се направи такво нешто и две прашања избиваат на површина, гледам дека помали политички субјекти некако се фаќаат за прагот и за бројот на изборни единици. Она што го знам и самиот, го знам и од разговори со експерти во таа сфера, од тие две прашања, значи дали да се отворат листите или дали да намалуваме од 6 на 3 или на една изборна единица без праг, со праг или со мал праг, далеку поважно за демократизацијата во целина е да ги отворите листите. Макар полуотворени да биде. Значи, ако 20, например, со преференцијални гласови на граѓаните да можат да влезат, да речеме, 20 лица, се извинам, 10 лица од 20 кои не ги предложила, не ги наредила партијата на врвот. Туку не ги преферирала, ги ставила во долната половина од табелата и вие да кажете, овој што е 20 на листа, јас мислам дека треба да оди, ако тој добие одреден број на гласови, тој да влезе прв во парламентот. Тоа би било вистински исчекор. И таква пракса постои во Хрватска, таква пракса постои во Косово, на Косово, која е уште помлада демократија од нас. Не гледам причина зашто тоа не го прифатија. Може би тоа, бидејќи се најава отворање на такви разговори по формирање на новата влада, за тоа ќе зборуваме веднаш по рекламите. Пауза за реклама. Гледате Топ тема, разговараме со председателот на државата Стево Пендаровски. Господине председателе, завршија или уште, да кажеме некако тратно, клучните разговори околу новата коалиција и формирање, се очекува и нова влада околу 15 јануари со нов мандатар Димитар Ковачевски. Дали сметате дека ќе влеземе и со тоа ќе се стабилизира политичката сцена? Ги следите веројатно и барањата, и преговорите, барем она што излегува во јавност. Знаете, до сега ние бевме неспорно изминати од 2 месеци во политичка криза, бидејќи беше направен обид за поинакво парламентарно мнозинство, кое не успеа. Дали ќе влеземе во некоја друга политичка криза, сега со мнозинство? Или стабилност? Нестабилност, можеме да зборуваме околу интензитет, евентуално, но во принцип, дали ќе влеземе во било каква политичка нестабилност, не велам дека е нужност. Тоа ќе зависи најмногу од тоа како ќе почне да работи тоа ново, како велат, засилено парламентарно мнозинство. Мене ми изгледа во овој момент дека тие 64, колку се веќе, се стабилизирани, се заедно, и дека господинот Ковачевски ќе може да го добие гласањето во парламент со таа бројка на пратеници кои јавно изјавуваат дека ќе останат на оваа страна. Многу ќе зависи како ќе се прво
кој нови луѓе, дали воопшто има нови луѓе во владата? И кој ќе биде тие нови луѓе ако ги има? Значи прашањето ми е кој ќе биде владениот тим, знаете, на крајот на крајштата политиките ги прават живи луѓе, политичарите ги прават, не е тоа абстракција некоја. Така што би сакал тоа да го видам за да можам да проценам, се разбира тоа не е моја надлежност, бориме вака, што би можело да се случи, но јас мислам дека парламентарното мнозинство би требало да се концентрира во наредниот период не само на спорот со Бугарија. Ја не знам колку време наназад го зборувам тоа. Ја тврдам дека ние, особено во сферата на надворешната политика, ние сме преокупирани, ние сме обседнати како држава. Вашите вести, сите вести почнуваат и завршуваат што рекол еди кој си во Софија. Тоа е добро, тоа е нужно, важно, треба да го туркаме. Меѓутоа има и други работи, не само заради енергетската криза која не погаѓа сите повеќе или помалку. Има работи пред се економските проблеми и потешкоти. Ние мораме тука и едното парламентарно мнозинство мора да се посвети најмногу на тој сет на економски проблеми и предизвици. Знаете дека Заев изминативи од 2-3 години зборуваше ги решивме големите проблеми и сега имаме период пред нас во кој ќе се посветиме само на економијата. Тоа не е, не знам. Да, но стравувате ли дека се заканува пак сериозна економска криза веднаш после нова година со стапување? Јас разговарав со нова влада, енергетската криза веќе ја чувствуваме, но допрва ги чекаме цените. Јас разговарав, бев на посебни состаноци со луѓето кои се надлежни во енергетскиот сектор и во Народната банка на Република Северна Македонија. Да прашам за нивните проекции, разговарав и со многу од коморите, од бизнес секторот, каква е нивната проценка. Сите велат дека ќе биде тешко, но никој не вели дека државата оди во колапс заради тешкотите со кои се соочуваме. Значи, практично ќе биде една ситуација, предпоставам до по нивните проценки до април-мај, која ќе биде прилично тешко за буџетот да ги издржи тие дополнителни издатоци пред се во енергетската сфера кои ќе мора некако на одреден начин да ги поделиме сите ние. Ќе видиме како стопанството, граѓаните, кредити и така натаму. Чи веројатно освен ковидот со кој продолжуваме да се бориме со сите овие нови соеви, веројатно и енергетската криза ќе бидат двата поголеми предизвици отколку економската како таква. Значи енергетската криза ќе притиска многу и овие абнормално високи цени на светските берзи на различните енергенти. Но не предвидувам дека заради тоа ние можеме да влеземе во политички турбуленции. Велам, политички турбуленции се случуваат како минатиот пат што беа. После избори, ако резултатите на едниве им даваат надеж дека можат да го сменат мнозинството, значи од политички причини, дајте да се обидеме сега на брановите ново изборен успех да направиме и поинаков парламентарен парламентарна промена, а не затоа што индикаторите во таа сфера ќе бидат тешки, па економската криза или енергетската криза да биде таква да владата политички колабира. Но можно и се социјални тензии, можно и се... Не исклучувам. Во тој дел државата, не само затоа што е се номинално социјал-демократска влада била и ќе биде наредните месеци на власт, та социјална поддршка и солидарност на меѓу граѓаните мора да биде апсолутно прв приоритет и на следните министри и следниот премиер. Токму по предвремени избори бара лидерот на ВМРО ДПМН, тој пред околу 2 часа имаше средба со лидерот на Дујали Ахмети и излезе и кажа да неопходни се и ќе бараме предвремени парламентарни избори. Дали е само ВМРО ДПМН во моментов за воредни избори и што би значеле? Вие рековте не е воредно. Не можам да знам во тој дел што размислуваат, меѓутоа можам да излечам паралела во однос на вашето прашање последно во однос на она што се случуваше во врска со правењето на новото парламентарно мнозинство. Затоа што тие тоа ја иницијаторите тоа јавно и го кажуваа. Значи првата фаза би била да собереме 61 да ја собориме владата, втората фаза би барале 61 да распишеме нови избори, бидејќи само на таков начин се распушта собранието кај нас, не може поинаку. А ако тогаш не успеа да направат ново парламентарно мнозинство, спомнате господинот Ахмети, дуј има јавни ставови, неколку пати кажано дека не мисла дека е време за предвремени избори, што е индикативно, затоа што дуј е единствената партија која не би требало да се плаши воопшто од изборниот исход, имајќи предвид дека освои идентична бројка на локалните избори како на претходните парламентарни избори, што не се случи со ниеден друг политички субјект. Тогаш 105.000, сега 105.000 на советнички листи, но веројатно имаат некакви други планови во предвид, економија, развој или макар една до две години без изборни циклуси со кои навистина ги изморивме граѓаниве изминатите 5-6 години. Значи, мојата проценка е дека многу тешко ќе се дојде до 61 глас во парламентот за да се само распушти
i da se odi na predvene izbori. I da se odi na izbori. Zato što, znate, ako se reši, ako ima 61, ki odi na izbori, se razbira. Ta demokratski donesena odluka treba se počitova, bez ostatok. Njuta, fakte deka imavme 5-6 izborni ciklusi o 7-8 godini nanazad, plus za referendumot, i fakte deka nadržava i nedostasuva jedan period bez izbori vo koji treba da vidime što novite luge vo vladata, vo novata vlada, posle nova godina, možda da pridonesete. И да се справат со проблемите што пред. Ги споменавте оние преговори за коалиција, тие открија нешто што го знаеме, но кога ќе видите таков гол политички пазар, навистина е горчливо чувството, иако сите партии излегоа дека преговараат за, не знам, стратегии за образование, алтернатива, другите помали партии за секакви, од животна средина до, не знам, воведување ред на криптовалути и така натаму, за накрај да ги видиме на хартија, бидејќи видовме во соседните земји, кога се прават коалицијски договори, тие загуваат и на хартија, јавно се објавуваат. На хартија гледаме само списоци за директорски места, позиции. Да. Тоа не се менува. Во Германија, новата влада избрала пред некој ден, точно 2,5 месеца го преговара коалициониот договор. И можем да ви кажем дека станува збор за, на прилика да го видам, стотици страници, прилично детализирани обврски, кои самите себе си ги наметнуваат и кои секој во својот ресор треба да ги имплементира во првите 6 месеци, првата година и во првите 4 години од мандат, целиот мандат. Во Австрија сега, која се правиа последните кадровски промени по заминувањето на Курц, слично, истата партија остана на власт. Меѓутоа, повторно имаат меѓу себе некои предоговарања за некои позиции со Зелената партија која е во коалиција со нив. Но тоа се прави така во зрели демократи. Кај нас, за жал, само се бројат луѓето, се бројат гласовите, кој има 61, кој нема 61. Најчесто, не велам, секојаш, тие муабети за екологија, за инфраструктура, или па дури за европски интеграција, дека не е многу битно, се е само параван. Да, дури дека се засноваат, нели? Да, се само параван практично за еден гол политички интерес кој каде би можел да отиде и што би можел да добие. Па ако сакате и почетниот, иницијалниот момент во целата таа политичка збрка и хаос која настана, траеше колку веќе неколку недели, практично траеше повеќе од колку самите избори што траја, беше иницирано тоа што Управниот суд во прв степен донесе одлука за една општина, за Желино, да. И од таму тргна партија која не беше, да, која беше дел во владата, ја смени страната, незадоволна од одлуката на првостепениот Управен суд, така што тоа исто така и мене ми се чинеше и тогаш и сега дека е премал мотив за да вие тргнете во рушење на владина структура во која сте биле дел. Да, но како што реков, тие се обидуваат некогаш да ги вметат, да се вратиме на евроинтеграциите, нели основата дури на тој коалицијски договор беше очекувани почеток на преговори на Македонија со Европската унија, што не се случи, не изгледа ни дека наскоро ќе се случи. Нели се кријат заради за тоа, за тие евроинтеграции, често владеачките партии, нивните неуспеси, слабости? Не бе од Дуј, ке го спомна пак министерот Османи, вели дека единствен излез за Македонија да почне преговори со Европската унија. Ако не почне, ништо не може да мрдне во оваа држава. Тоа е некаква модификација на некои изјави кои јас и многу ми на други ги кажуваме дека ако ни помага Европската унија во европеизација, во реформите, можеме побрзо да стигнеме до некој сегашен европски просек. А ако одиме сами со нашите автономни сили, внатрешни ресурси ние, политичка култура, политичко знаење и така натаму, култура на толеранција, култура на кооперација со другиот, па и преку етничка и преку политичка линија, тогаш ќе ни треба 2-3 пати подолго време. Меѓутоа, постои една теза која е многу порадикална од ова што го спомнувате и што го говорат многу мина, вклучително и јас. Тоа е дека ако не влеземе во Европската унија, односно ако идеме некаков тип на пролонгирано чекање во чекалната, како што беше со Грција, се овој проблем со Бугарија, дека тоа ќе доведе до безбедносна дестабилизација на државата. Вчера го коментирав на пресконференцијата во Приштина, никаква безбедносна дестабилизација нема да се случи тука. Ако, не дај Боже, чекаме години и години заради овој, не знам да не го наречам грдо, не, историски спор со Бугарија, но секако тоа нема да биде добро. Што може да се случи? Ако велам повторно, не дај Боже, останеме во чекалната години и години, обидувајќи се да направиме заедничка формулација за етничката припадност на Гоце Делчев. Може да се случи назадување по сите демократски индикатори.
Gledajte što se sluči 2008. Odbijeni za členstvo u NATO, zaradi sporazuma sa IMETO, 10 godina nadvor od NATO, to vi imate, bezbednostna organizacija je NATO pred se. Nije sme sad členki na NATO, znači ako zborime za bezbednostna destabilizacija, na jedna členka NATO mnogo teško se slučuje, vidjeti ima 29 drugi tamo partneri, prijatelji i členki koji go ima to na poznato pravilo. Da, no pravilo. NATO nije garantiram na trišna da bezbednost na jedna država. A što mislite da kao Albanci teke se separirat? Kao Dodik u Republika Srpska? Kako po inako? Ne mislim. Tu ne, konstatiram prašen, znači, NATO znači, nije. Idejite se da vnatrešno, to je jedna stara teza, na onih koji misle da mnogo zna, da Albanci teke se odvojati, ne možemo da već čekame vi, da rešavate vi identitetski prašanja. Da, no tokom alternativa, ili vlize vo vladata, vrzu ustova na... Ne, ne, vleze mi to... Na evrenite vleze za da odi državata napred vo celina. Mi to, znači, zboruva me da se vratam na frazata. Bezbednostna destabilizacija vilat nekoj. Znači, ja vilam, ima demokratsko propadjenje. Što ni se slučaj da se vratam period od 8-18? Ne bih me členka na NATO. Не се распадна државата, немаше сепарирање, немаше глупости, немаше безбедностна дестабилизација од таков масштаб. Но, ние отидовме до нивото на заробена држава. И ние добивме еден тип на автократско владење. Чи сосема е можно, кога сте во чекалната, кога никој не ве гледа од Европа, не ви помага од екологија до политички институции, од човек кој права до правосудство, кога не ви помага со нивните искуства, тогаш вие самите викате, немам мотив да продолжам, и се вртиш према електоратот, само го прашуваш електоратот што ви треба. И така се развиваат поразвиени форми на политички клиентелизам, во кој ја ти го давам гласот, ама го тргувам за тоа што ти мене ќе ми дадеш после изборите, ако те избереме. Значи, тврдам, безбедностна дестабилизација, ако биде тоа неповолен сценарио, нема да има, ако трае години и години, но секако ќе има големи искушенија на планот на демократскиот развој и на планот на човековите слободи и права. Дали тоа у назадување веќе го гледаме и во оној меѓупартиски договор меѓу СДСМ и Алтернатива за меѓународна ревизија беше, а потоа меѓународен мониторинг на неколку судски случаи, меѓу кои Дивонаселје, Монструм и уште неколку? Да ви кажам, јас вчера разговарав со премиерот и со председателот на Косово. Тоа прашање, очекава да ми го постава тоа прашање. Да, ти е бара нивниот министер да ги посети осудените од Иванаселје. Не, освен тоа, те се на мазбор за нивни државјани. Да, и се очилено, мисля дека ќе покажат интерес во оваа смисла. Ага, и околу овој договор. Не го потенцира воопшто тоа прашање во разговорите. Значи, еве, да речеме дека прашале. Ние во овој момент, за овој случај, првиот што го спомнате, чекаме одлука на Врховниот суд. И као политичари никаде на светот, освен од диктатури, не смееме да се мешаме во независноста на судството. Какво и да е. Тоа е мој принцип и принцип кој досегашната влада, начело со досегашниот премиер, го има испочитувано. Да не се меша, да ги ослободите или да ги пуштите. Борам за мостро. Меѓутоа, од која ќе донесе Врховниот суд конечна одлука, не знам кога може да се случи, постои една правна можност. Тие луѓе кои се дел од нив, мислам дека четворица се на доживотна казна затвор осудени. Тие луѓе да доотслужат, односно да служат понатаму казна затвор во својата држава, бидејќи државјани се на Косово. Но јас им реков на моите соговорници, мелам, во оваква ситуација предпоставена, битен момент кој се зема во предвид е реципроцитетот. Ние за жал, првите двајца обвинети, се кријат на Косово, живеат на Косово, до сега немаме ниту изјава земена од нив. И јас се согласувам дека тука може би има ке многу луѓе контроверзи, дали е правилно суд, дали сите елементи на факти во тој случај се утврдени. Ама како да ја утврдиме комплетната слика ако првите 20 не ни се достапни воопшто? И реков, ќе биде добро ако овозможите, еве нека има видеоконференција, нека има било каква изјава. И тоа е можно денеска, со ковидот научивме многу работи. Али би било најдобро да дојдат под силен меѓународен мониторинг за нив 20-те кои ќе дојдат, бидејќи да ги дадат изјавите. Инаку, знаете, мониторингот меѓународен постои од раните 90-ти тука, на битни судски случаи. Постои и денес. За Монструм нема рочиште, може да ги проверите вашите видеоснимки, како медиум, нема рочиште во кое нема внатре луѓе од ОПСЕ, од Американската амбасада, од делегацијата на Европската комисија кои се внатре. Ама тоа тие не се со статус и со моќ да ревидираат судска одлука. Тоа е работа само и само на нашите правосудни органи. А мониторинг има. И тие известува,
Па делот нив се и познати извешти што Како тогаш се најде на преговарачка маса на две партии и нивните лидери јавно да соопштат дека се договориле. Јас претпоставувам дека во делот албанскиот електорат во Северна Македонија има притисок од некои луѓе кои велат дајте да ја утврдиме вистината, дали се на вистина тие луѓе. Има делови од роднини и така натаму, блиски нивни. И мислам дека е легитимно да го поставуваат тоа прашање. Меѓутоа, другава страна го поставува ова прашање. Дајте да ги видиме првиот и вториот обвинет. Што е проблемот? Нека дојдат, во жив пренос ќе направиме и ќе кажа што знаат. Добро, вие која... зборувате сега за разговорите ваши во Косово. Да, да, нема а тоа. А јас ве прашувам за ве прашав за договорот има... меѓу ЗАЕФ и претпоставувам дека има притисок, имаат од делот својот електорат кој вели што правиме со ова прашање. Знаете, дека имаше демонстрации. Многумина не се убедија до крај. Некој знаете што е индикативно, ако тука се оди до крај, зашто дело тие приговори знам дека и за време на демонстрациите по соопштување на пресудата од една доста линија. Или дали може би станува збор за некаква некакво етничко раскосурување, што овие обвинетиве се етнички албанци. Колку што е знае и македонската јавност, знам и јас и вие, судијата во тој случај беше албанец и обвинителот беше албанка. Значи, за каква етничко предубедување би станувало збор, евентуално. Но, повторувам, мора да се оди, ако сакаме да го преотвориме тој судски случај, има само еден начин. Ако се јави нов доказ, кој во време на првичното судење не бил познат. Значи, нека излезат луѓе, може би овие двајца, и да кажат, ние имаме нов, не беше така, вака беше. Ке се преотвори од почеток целиот процес, али мора да има доказ кој е битен, а кој во време на првото пресудување не бил познаат. Во и во никој друг случај. Да. Повторна пауза за реклами и се враќаме со последниот дел од разговор. Гледате Топ тема, разговараме со председателот Стево Пендаровски. Господине Пендаровски, недовербата во институциите знаеме дека е огромна. Меѓутоа, последното изражување на Институтот за демократија, впрочем во кој учествуваше и председателскиот институт, центар, дака, покажа на вистина поразителни, барем за мене поразителни резултати, ја верувам и за вас. Најпрво околу довербата во најважните институции, собрание, влада, практично вие како институција, како председател на државата, има највисока оценка, 4,4, ама од вкупни 10, што и не е така. Не, не. Така висока. Знаете што, тие оценки во тоа истражување, може би само во делот на прашањата за конспирациите. Тоа е другиот дел, да. Само во тој дел, тоа е ново. И бројките се многу загрижуваат. Да, ова недоверба, реков. Но ова, знаеме, ова трае години, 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 значи некако оправдање, него е као критика за сите нас, почитално и за мене како институција во моментот. Судството има 2,8 од можни 10. Па. Никогаш немало повеќе, значи парламент, медиуми, опозиционни партии, владеачки партии, да, просто и претставателскиот кабинет се разбира и претставателот. Значи, тука сме институциите. Идејата на тоа истражување, што беше лајтмотивот, да ги истражиме овие појави се на популизам. Како се јава популизам, како се јава автократија? Која е подлошката? Затоа вели, ако ти немаш верба во институциите, ти им веруваш на оние кои ти кажуваат дека види, нема потреба од вакцини, ја ќе ти кажам ваков лек, тој лек, у ствари не постои вирусот. Или ќе ти дојат некои од тие демагози кои се намножија во последно време и не само на социјални мрежи, него и политички институции кои ти велат овие не ги бива. Проба, не од Бугарија до не знам до кој друг меѓуетнички проблем не ги бива. Дајте ми мене шанса, ја заедно попладнени за месец дена, тоа ќе го средам тој проблем. Сите знаеме дека тие сериозни обштествени феномени и прашања не се решаваат. Камо среќа се решаваат за едно попладне, меѓутоа луѓето кои тоа го зборуваат, се повеќе и повеќе добиваат на популярност. Та инстантни решенија. Зашто? Затоа што не веруваат во институциите на државата. Тоа го покажува истражувањето. И тогаш се јавуваат тенденциите према автократија, према популизам. Во кој... Да, затоа и во војската покажуваат доверба, во црквата покажуваат. Да, или бараат цврста рака. Значи, демократијата, да, многу наши граѓани... Да, но шокантно беше да веруваат во такви конспирации дека се прска со вирусот на COVID или дека тој не постои. Да, или зажал, дека... да. Оно што можеме да го видам и во регионот, околу нас, Западен Балкан, како го нарекуваме, дека, не знам, за Грција немам доволно податоци, меѓутоа остатокот е оно што е поранешна Југославија, плюс Албанија е објективно со слични тенденции. Се повеќе и повеќе добиваат на цена, или се почитуваат луѓето кои велат, чекавме 30 години. Ова е таа демократија што ни ја нуди Западот. Виш, до кај сме?
Lugjevo si se luva, mladi ga nema više, plati se 400-500 evra. Ja znam kako. Ne li mislite deka проблемот лежи или изворот лежи во образованието? Вие практично таму доаѓате, бевте професор на универзитет и самиот, веројатно повеќе од мене и од нашите гледачи, те се увериле на кое ниво е паднато образованието. Причината зошто се повеќе и повеќе луѓе, се повеќе млади луѓе веруваат во овие конспирации, во овие најневеројатни комбинации на конспирации, е затоа што во изминативе 20-ти на години минимум, да бидеме отворени и со влезот на приватното образование, во кое во еден дел ви имате чисто штанцање на дипломија, не пренесување на знаење на децата, на студентите, затоа е една од консеквенциите. Затоа луѓето се повеќе и повеќе веруваат на насловите што ги читаат на некој си сајт, на некој си портал, тотално непроверен, а не веруваат на овие што се традиционални медиуми со 100-годишно искуство. Знаете, се помалку и помалку го читаме ние целиот текст. Се повеќе се концентрираме на насловот, а не на содржината. Никој не цела студија. Или ја видов тоа и тоа. Во сферата на медиумите образованието е голем проблем, бидејќи продуцира кадри кои не можат да бидат компатибилни со дигиталното време, за жал. Тука има убави обиди, но треба да биде масовно, а не е се уште. И направивме една страшна грешка во образовните политики пред колку години веќе, години и години, кога пежоративно кажано почнавме да отвараме факултети во секое село или во помало градче, а ние немавме наставен кадар за тоа. И во Комбе ги ставаме професори од УКИМ и одеан из Македонија и едуцира луѓе. И беше битно на крајот на денот да добиат диплома со која ќе се оцела што е можно побрзо или по партиска линија, партиски канали ќе ги вработи партијата нивна на власт. Значи, неодамна чув за случај за кој ми велат дека во некој од помалите градчиња на југот на нашава земја, во која е отворена инстант паралелка за медицински сестри, која наводно за 3 месеци, што може да научат за 3 месеци, не знам, произведува, да кажам грубо, 30-40 медицински сестри во еден клас, во една генерација, и истиот момент кога ги земат, ајде да ги наречеме дипломи, во автобус организирано ги носат за Германија или за Швајцарија. Значи, сакам да кажам на Западот, каде што таа професија е ценета, значи, дури и по полуприучени, полунаучени, замислете какво е тоа училиште, ако е ова воопшто вистина, кој им дал дозвола да го прават тоа? Дали вие можете вашето и моето здравје да го дадеме во рацете на таква една, таков медицински персонал и така натаму и така натаму? Но тоа се случува. Истите, оние кои даваат дозволи за автобусот што изгоре во Бугарија и се она што го разјадува и се нарекува корупција. Кој меѓу време има надградба од Турција со не знам колку сосема нови делови и практично... Да, не е таму една институција вмешана, не е само дозвола. Тоа се тие така начин системски падови, значи не е само поединец, кабајете. Сега гледам дека... Да прашав за образованието, затоа што не ли мислите дека е потребна една стратегија подолгорочна? Тоа не може еден министер, еве се обиде министерката Царовска, беше нели нападната од сите страни, дека може би не еден министер тоа, не една влада, не една партија може да го спроведе. Се гледате ли себе си како еден обединувачки може би фактор околу вакви прашања? Како образование, како здравствениот систем, она што им е најбитно на граѓаните? Многу е тешко било кој во нашава држава да се појави како обединувачки фактор кој ќе го признаваат сите. Не во смисла на легитимитетна функција, да? Туку во смисла на човек кој сега, он така го подразбираат. Многу тие што имаат некаков влог во различни процеси, велат се тој нас ќе ни кажува или тој ќе не собира и ќе ни предава се. А ние не знаеме. Имаме ние и во партијата, имаме и во коалицијата, имаме луѓе кои ни се блиски, кои ги знаеме, кои тоа може да го направат. Значи, преку се потребни неколку битни стратегии. Една од нив е стратегија во сферата на образованието, до која ќе се држи секоја идна влада. Значи, зборувам за приоритетните правци на развој, не зборувам за детали. Дали во некој училиште недостасува тоа и тоа. Тоа ќе го решава тековната влада и тековниот градоначалник и општински совет. Не, стратегија какво образование од Е сега да видите дека ја се обидам, навистина се обидам нешто да направам се и на годишното обраќање кој го споменав, ќе кажам во која фаза сме сега. Јас уште пред година и пол најавив дека сакам како еден капитален проект кој ќе го оставам за себе од мојот мандат да биде стратегијата наречена МКД 2030, значи развојот на државата во следниве 10 години, за жал,
еве година, година и пол, многу доцниме со тоа, со тој распоред временски што го направивме заради ковидот, бидејќи имаме доста луѓе од надвор кои се вклучени и не може онлайн. Онлайн, меѓутоа, треба и поинаков тип на дебати, на делиберација, за да можеме да дојдеме до најдобрите решенија. Многу луѓе се вклучени во тој процес, пред се домашни институции, вклучени се и од опозицијата, истакнати експерти, вклучени се од стопанските комори, од образованието, од големите обштествени подсистеми, од институциите се разбира, од министерствата, од нашата диаспора, странски државјани. Јас се надевам дека со Господ напред, значи некаде до средината на 2022 ќе можеме конечно да го продуцираме целиот документ кој ќе каже според наше мислење, според мислење на тие луѓе, не на председателот. Ја само ги собирам, им дам платформа за работа и од нив очекувам како умни глави да произведат нешто, нешто што ќе врши работа, што ќе биде од корист. И ќе речем, ова се 3-4-5 максимум приоритетни области и ова треба да бидат рамките во тие области кои треба да ги следи или параметри кои треба да ги следи било која идна влада, сосема независно од идеолошката и политичката провиненција. Па да видиме се, дали ќе го прифатат тоа. Дали партиите учествуваат различни луѓе, не учествуваат само луѓе од мојот кабинет, не учествуваат само луѓе од СДСМ или од ДУИ или од не знам кои други партии, учествуваат луѓе од целиот политички спектар. И јас се надам дека тоа ќе фати место. Можеби се забележува дека има некаква промена, ќе ги земаат двете најголеми партии СДСМ и ВМРО ДПМН. Може би има шанси, иако е огромна поделеноста во државата, политичката, на политичка основа е во моментов таа подеба. Еве вчера, например, завчера, практично на седница на владата, се направи комисија, се формира комисија која ќе разговара за патиштата што треба да ги гради компанијата Бехтел Енка. И тука е повикана и опозицијата и ВМРО ДПМН да даде свој член. Тоа е и пружање рака и е, може би, некој нов момент. Од друга страна, не искоментиравте политичката доктрина на ВМРО, ДПМН. Таму можеме да најдеме еден, едно, да кажам, омекнување или еден поинаков однос кон идејата што ова влада ја нарече Обштество за сите, односно поголемо релаксирање кон другите етнички заедници. Има некакви промени или нема? Има обиди за промени и додека другата условно кажана страна не го прифати тој обид и не седнат буквално двете, трите, десете страни на иста маса да почнат стварно да продуцираат нешто корисно од тие разговори, не можеме да кажеме дека е стварно тоа некако фишчеко. Се до тој момент додека сите страни не кажат да ова е прифатливо за нас и после разговор да подпишат документ или било каква декларација, се до тој момент тоа се само обиди. Ова што го спомнате за Бехтел и Енка, што ќе оградат, треба да оградат автопатот. Една од главните мотиви зашто јас го подпишав указот за важење на тој закон, иако е јасно дека се работи за даден проект да се работи без меѓународен тендер, освен што станува збор за исклучително референтни меѓународни компании, е тоа што беше предвидено сите детали од тоа што и како понатаму ќе работат, вклучително и цената по километар, ќе бидат утврдени од преговарачки комитет во кој треба да биде и опозицијата, во кој треба да бидат и представници на невладините организации и независни експерти. Значи нема да биде тоа решено само во нечии владини одеи. Цена по километар толку, иди после прашувај, проверувај дали е тоа точно или не, и кој, дали некој земал или колку земал. Што тоа е одличен исчекор и навистина чекаме час поскоро и опозицијата и невладиниот сектор да дадат своји предлози и да почне се работи. Да се надеваме дека партиите нема да сметаат веќе на гласачкото тело само ако ги потикнуваат поделбите. Уште едно прашање кое е во ваши ингеренции. Водиме дипломатија без дипломати со празни амбасади. Каде заглави назначувањето амбасадори? Немаме амбасадор во Софија. Немаме амбасадор во Вашингтон. Немате ниту предлози или... Има неколку амбасадори, 4-5 амбасадори отидоа пред неколку месеци, веќе се распоредени на тие дестинации. Да, после колку години? После 3 години? Па, после години и пол до две, на некои дестинации се, например, во Австралија, кај што има голема диаспора, имаме, од неодамно имаме амбасадор, имаме во Јапонија, во Токио, имаме во Индија, што се тие од таа предходната група, да кажам. Наскоро, веројатно, прашање само на неколку месеци,
Нека не предпоставамо рано пролет до година, ќе имаме веќе определени завршени се процедурите амбасадор во Москва, Руската Федерација, што е исклучително битна држава, се разбира. Но се согласувам со вас, на пример, немаме досега никаков предлог за Вашингтон, што е стратешки партнер, што е голема држава, моќна држава, наш пријател, стратешки партнер, имаме договор за стратешко партнерство од 2008 година. Предлози од владата до овој момент до мене нема. За сите тие непотполнити места. Тоа е единственото образложение. Зошто е тоа така? Јас предпоставам во еден дел, пандемијата секако не е причина за тоа, во еден дел се изборите, во еден дел се овие постизборни турбуленции, значи се на се, јас мислам дека ние изгубивме, од која почна таа предкампања да ја наречам, ние изгубивме едно половина година само од 2021 со тие политички математики и калкулации од сите можни страни. И владата сметаше дека има побитни приоритети од тоа да предлага амбасадори не знам каде. Јас се надевам и сам гледам дека неколку наврати ме провоцирате да кажам што ќе зборуваме годишното обраќање, а во вторник ќе јавно ќе се реферирам до владата, се разбира до она што ќе биде нова за некоја недела од сега, заедно со мене, да ги отпочнеме што е можно побрзо консултациите, така се работи, и ако можеме уште за пар месеци да ги дополниме, ама баш сите позиции кои сега висат или се празни во многу ДКП-а во светот, има тука навистина битни држави и организации кои не се покриени, а треба да бидат покриени. Споменавте дека Русија ни е важен партнер. Соединетите Американски држави го зајакнаа своето присуство на Балканот. Од друга страна, со Русија имавме нели меѓусебно протерување на дипломати. Сметате дека таму треба да се направи нешто во односите со оваа држава? Од друга страна, заради зголеминото присуство на Соединетите Американски држави, очекувате ли некакви промени на Балканот? Тоа се две прашања практично. Морам да ви кажам дека, да бидам искрен со вас, значи и со целата јавност, малите држави во кои ние неспорно спаѓаме, во многу зависи. Значи, дали ќе развиваат поинтензивно, секако дека нешто постои и до сега, дали ќе влезат во поинтензивна билатерала, например, со некои од државите кои се надвор од западни алијанси, као што е Руската Федерација, не знам, Кина во некои ситуации, зависи многу и од тоа какви се генерално релациите меѓу Западната алијанса или најголемата држава тамо и Москва или Пекинг. Знаете дека сведочиме дека изминативе година до две има посебно едно заострување на односите на релациите Вашингтон-Москва и особено Вашингтон-Пекинг. Не можеме да се изолираме како мали држави и формални членки во НАТО алијансата со САД. Не можеме да се изолираме од тој тип на дебати и на дискусии. Например, ако Западната алијанса во целина утврди сет на санкции, морате да ги подржувате. Ние и као кандидат за членство во Европската унија имаме, ја да ви кажам, за минатата година 94% согласно со сите надворешно политички одлуки кои ги носи Европската унија. Уште како кандидат. Инако ќе ви пишат во годишниот извештај и не исполнува. Да. И тоа се третира негативно. Сме мала држава за да имаме премногу самостојни и навистина за крај, пандемијата ни е присутна веќе две години. Дали сметате дека државата се справува соодветно со ова болест, која ни го промени живот? Државата, зборувам се за еден период наназад години и пол до две, се го менаджира целиот тој процес или се справува со тој процес соодветно на ресурсите и на потенцијалите на целиот здравствен систем кој го знаеме каков е. Факт е дека 30 години наназад сите перформанси на здравствениот систем кај нас одеа надолу, како што одеа перформансите на правосудниот систем, одеа перформансите во многу други сектори, да не спомнувам и вас, во медицинската сфера, кои беа професионалните критериуми во некогашните медиуми, 90-тите, ако сакате, кои се денеска, се кој може да биде денеска новинар и така натаму и така натаму, но да не е префрлам топката кај вас. Здравствениот систем, мислам дека, барем за мене, предпоставам за сите независни наљудувачи, ја одигра својата улога точно толку колку што знаевме наназад со години ние што го следиме тоа при, знаете, при битни некои случувања како реагираа здравствените институции. Па дури да ви кажам, познавајќи ја, затоа што имам и човек во најблиското окружување, во семејството, тој здравствен систем, знаејќи го ја девастацијата која се случи со процесот со партизацијата и со недостатокот на ресурси во здравствениот систем години и години и години наназад, ја мислам дека и добро се справија. Здравствениот персонал во целина и добро се справи со пандемијата. Да се надеваме дека следната година барем ќе немаме пандемија. Јас ја примив третата доза, ја препорачувам на сите.
Најверојатно, барем како ситуација работите, ова научнава заедница препорачува дека полека треба да размислуваме да примаме вакцина секоја сезона, како што е ситуацијата со сезонскиот грип. Ви благодарам многу за гостувањето во вечерашната топ тема. Тука е крајот за вечерва. Останете на Телма и имајте убава вечер.